Летните месеци поминаа додека трепнавме и веќе се наоѓаме во новата сезона на Автомагазин, вашиот омилен автомобилски серијал. 27 поред и со полна пареа ќе го славиме неговото височество на 4 тркало. Понекогаш и на 2, колку ни дозволуваат условите. Ова лето беше бурно. Се представија многу нови модели, но најважното е дека електричните погони стануваат се поинтересни, а водородот зазема се посилни позиции. Ке имаме доста време да ги следиме најновите трендови, а сега почнуваме со добрата стара навика – со вестите. На себе својствен начин култниот Пагани представи нов модел, трет во своето 30-годишно постоење. Наречен Утопија, тој издигнува автомобилската техника на едно друго, ново ниво. Неговата презентација беше подкрепена со оригинални цртежи на генијалецот без конкуренција, Леонардо да Винчи, со што се сакаше да се покаже поврзаноста меѓу науката и уметноста. А Утопија навистина е уметничко дело настанато после повеќе од 4000 стилски цртежи, 10 макети во размер, една за аеродинамични испитувања и 2 во оригинална големина. Спроведувајќи ги своите безбројни идеи, тимот на италијанскиот бутик производител експериментираше на 8 прототипи цели 6 години за на крај својата страст да ја преточи во нешто безвремено и врвно во поглед на технологиите. Во бројки тоа значи 6-литарски мотор од AMG со 864 конјски сили кој ќе му даде засега непознати перформанси. Ќе бидат направени 99 примероци, но цената и кога ќе започне нивната испорака не беа објавени. Спротивно на претходните вести дека корејците се стремат за целосна доминација на струја, Hyundai продолжува со развојот на бензинските и дизел моторите. Тоа го потврди техничкиот советник на компанијата Алберт Бирман, кој без заобиколување зборуваше за иднината на моторите со внатрешно согорување. Вистина е дека денес светот на љубителите на автомобилите е поделен меѓу поддржувачите и противниците на електрификацијата, но уште поголема е дека тој незапирливо се движи во тој правец. Сепак, колку и да е и на едните и на другите, им е јасно каква ќе биде еднината. Брзината со која ќе се стигне до неа не е секаде еднаква. Моторите со внатрешно согорување нема да може да се исклучат бидејќи уште долго време низ светот ќе постојат региони кои инфраструктурно, но и финансиски нема да бидат подготвени за електричната револуција. Hyundai како глобален играч не смее да го игнорира тој факт и ќе продолжи со развој на нови генерации класични мотори. Едноставно, друг избор нема, но она што Бирман не го потврди е какви еколошки стандарди ќе исполнуваат новите мотори. На почетокот на минатата 2021 Рено го испиша стратешкиот план за својот пат низ иднината кој ги опфати сите марки од групата, вклучително и Dacia. Сега, скоро 2 години после тоа, романскиот производител е подготвен да зачекори по него и заедно со промената на идентитетот го представи концептот Манифесто.
Засега само во виртуелна форма, тој ќе биде еден вид лабораторија на 4 тркала наменета за испробување и докажување на можностите. Ги обединува и потврдува вредностите за кои Дачија се залага да произведува едноставни, робусни, пристапни и еколошки ефикасни автомобили кои одсега ќе бидат наградени и со иновативни решенија. Нема врати ниту стакла за да се истакне плотеноста на технологиите со природата, а комфорот на модерниот живот е овозможен со интегрирањето на паметните телефони со возилото. Се среќава и крајно практичен систем за прицврстување на низа модуларни опреми, како и предно светло кое може да се одвои и употребува како силна рачна светилка. Натрешноста е водоотпорна и може да се исчисти со млаз вода, а прекривките на седиштата се претвораат во вреќи за спиење. Содржи и други решенија, но прашање е што од сето ова ќе стигне до сериските автомобили кои сега се со ново лице. Низа причини последниве години ги доведоа цените на новите возила до небески височини. Најпрво во тоа беа новите технологии наменети за намалување на емисиите, потоа ковид неизвестноста, засега да се обвинуваат нарушените синџири во снабдување и високите цени на суровините и енергијата. Но дури и во богатите земји сметаат дека автомобилите премногу поскапеа. За колку кажува студијата на АДАК во која се наведува дека за 5 години автомобилите поскапеле во просек за цели 44%. Најголемо влијание на вака високите проценти има и сфрлањето од понудата на најавените изведби кои сега се заменети со други, помоќни, почисти и секако поскапи. Германскиот автомобилски клуб го наведе примерот на Volkswagen Golf, чија почетна цена пред само една година изнесуваше 20.700 евра, а сега чини за безмалку 9.000 евра поскапо. За оние кои бараат пристапен и доверлив нов автомобил, слаба утеха е тоа што место 90 има 130 конски сили. Дека е слично и кај другите марки покажува примерот на Fiat кој ги изголеми своите цени дури и повеќе. Така за основниот типо кој беше достапен за 17.500 евра, сега во Германија ќе треба да се избројат цели 11.000 евра плюс, што италијанците го оправдаат со хибридните технологии. За жал, вакви екстремни примери има многу повеќе отколку што во ценовниците на продавачите на возила има останато по некој модел со разумна цена. Метрополис, број 1 радиомрежа. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе лизинг. Шпаркасе лизинг ги финансира сите видови на патнички возила.
Спремен си? Еј, не! Документите се уништени, а немам веќе време. Имам копии дома. Ќе ми дадеш својата кола да одам по нив? Океј. Спремни да го пробате Peugeot 308 со стайл ниво на опременост и 1,2 PureTech мотор со 110 конски сили. Сега во понуда за 15.990 евра. Трендовски е да се форсира електричниот погон како еколошки. Оваа одлука е политичка, а не рационална, а показателите покажуваат по кој знае кој пат дека политичарите се во забуна. Затоа големите марки уште најавуваат конвенционални погони со мотори на внатрешно согорување, кои може многу лесно да се трансформираат на водород. Потрагата по еколошки решенија ги примора производителите да влезат во зони каде порано не биле. Така, Volkswagen бара нови извори за снабдување со батерии за своите електрични автомобили, додека Audi и Porsche ја гледаат својата иднина во Формула 1, мегдан каде најважните се надпреваруваат со своите технологии. Иако предводник на хибридните технологии, Toyota своите најголеми модели Land Cruiser и Hilux ги нуди исклучиво со мотори со внатрешно согорување, за Европа со дизелот како единствена опција. Но не е се така црно. Почнувајќи од првиот квартал идната година, тие ќе можат да користат хидратизирано растително масло HVO100. Ова неофицијално погонско гориво целосно се добива од обновливи извори, на пример од отпадно масло за јадење. Има поголем цетански број од стандардниот дизел и пониска содржина на сулфур и ароматничи соединенија. Се почесто се среќава на бензинските пумпи низ Европа, најмногу во Белгија, Холандија, Скандинавијата и Балтичките земји. Расте и неговото производство, кое моментално има достигнато ниво од околу 4 милиони тони годишно, со амбиции до крајот на деценијава да се стигне до 15 милиони. Користењето на HVO100 не бара никакви промени во стилот на возење, а од техничка страна е потребно прилагодување на системот за впрскување бидејќи има помала густина. Моторот, чија сила скромно се зголемува и понатаму ќе може да работи на стандарден дизел, што е предност за регионите каде ова гориво не се среќава многу често. Ваквите возила кои Toyota ќе ги продава само во западноевропските земји ќе се произведуваат во Јужна Африка. Заложбите за одржлива мобилност и намалувањето на зависноста од кинеските производители на батерии ги седнаа на маса Volkswagen и канадската влада. Сваќајќи ги заедничките придобивки, преговорите траја кратко и непосредно пред да ја напушти својата функција. Главниот извршен директор на групата Херберт Дис и канадскиот министер за иновации, наука и индустрија се договорија да делуваат. Подпишано е писмо за намери со кое се предвидува промовирање на електричната мобилност и истражување на можностите како Канада може да учествува во глобалниот синџир за снабдување со батерии. Желбите е брзо да се изградат високо стандардизирани производни капацитети кои главно ќе ги покриваат потребите на северноамериканскиот пазар. Повеќе детали се уште не се познати, но јасно е дека Volkswagen од Канада очекува да обезбеди големи количини литиум, никел и кобалт. Плановите на компанијата се до крајот на декадава на новиот континент да се понудат 25 електрични модели.
Еден од столбовите на Ауди е мотоспортот. Од 2026-та ќе се отвори ново поглавие во историјата со влегување во најбрзиот циркус на светот. Дебитот на тимот во светскиот шампионат на FIA Формула 1 ќе биде во знакот на новиот мотор на кого работата ќе започне во престојниот период. Од 2026 година излезната електрична енергија за енергетските единици ќе се состои од електричен мотор, батерија, контролна електроника и мотор со внатрешно согорување. Електричниот мотор тогаш ќе биде речиси исто толку моќен како моторот со согорување, кој има моќност од околу 400 киловати. Високоефикасните 1,6 литарски турбомотори работат на напредно гориво, што е поодржливо, исто така предуслов за влез на Ауди во серијата. Моќната единица ќе биде изградена според најсовремената компетентност на Ауди Спорт во Центарот за мотоспорт во Нојбург, каде веќе има тест клупи и за моторот во Формула 1, како и за тестирање на електричниот мотор и батериите. Ауди до крајот на годинава ќе објави во кој тим ќе бидат ангажирани нивните енергетски единици. За разлика од Ауди, Порше се откажа од идејата за Формула 1. Компанијата во текот на последните неколку месеци водеше разговори со Red Bull за партнерски настап, но не беше пронајден заеднички јазик. И двете страни потврдија дека договор не е постигнат, а преговорите нема да продолжат. Значајно за нив беше дека партнерството ќе се темели на рамноправна основа, што ќе вклучува не само заедничка техничко-механичка работа, туку и тимски настап. Се предпоставува дека токму ова е причина зашто Порше ќе остане надвор од најатрактивниот мотоспорт на денешницата. Спортско корисните возила или кросоверите се најголем хит на пазарот. Без оглед што имаат нисколитражни мотори и не се вистински теренци, тие се распродаваат како алва. Додека ние лежевме на плажа, производителите на возила не седеа со скрстени раце, туку работеа напорно да ја задоволат потребата за теренски возила, или макар на оние што на тоа наликуваат. На плејадата новитети годинава Honda го додаде и новото издание на CR-V, кој по обичај прво ќе стартува од Америка. Се знае и цената која е малку надминува $31,000 за верзијата со 1,5 литарски турбомотор кој своите 190 коњи преку CVT трансмисија ги испраќа на сите 4 тркала. Хибридната изведба со дволитарски бензинец, кој заедно со двата електромотора испорачува 204 коњски сили, ќе стартува од привлечни $32,500. За шестата генерација на овој таму популарен модел од Honda велат дека со одважниот стил, зголемениот простор, докажаната удобност и комбинираните перформанси поставува нови мерила во компактната класа спортско корисни возила. CR-V сега цели кон малку помладата публика со атрактивен животен стил за кои се наменети спортската и модерната внатрешност и емотивното и позабавното искуство во возењето. Традиционално робусната надворешност софистицирано е облагородена со новото лице на возилата на јапонската марка, а димензиите пораснаа повеќе отколку што е вообичаено за смена на генерациите. Подобрената архитектура обезбедува помирно возење и поголема стабилност, низ интериерот провејува стил сличен на новиот Civic, а опремата, посебно безбедносната, дава посилно чувство на безгрижност. Кога CR-V ќе пристигне во Европа не е познато, но се знае дека заради лошата продажба нема да биде понуден во Јапонија.
Додека некои се радуваат, а други негодуваат, Stellantis го лансираше новиот Алфа Ромео Тонале во Америка под знаките на Dodge. Му го даде лутото име Hornet, но истовремено му го одзеде атрактивниот изглед на кој ние европјаните капа симнуваме. Сепак, за вкусовите не треба да се дискутира, а како добро знаеме, понекогаш ни е тешко да сватиме што американците сакаат. Она што ќе го добијат во фамилиарното за марката дизајн пакување е познатата италијанска механика сочинета од дволитарски турбомотор со 268 конски сили, 9 степен автоматски менувач и погон на сите 4 тркала. Поинтересно, сигурно ќе биде плагин хибридното издание кое комбинира мал 1,3 литарски агрегат со моќен електромотор за максимални 288 коњи, плюс уште 25 во траење од 15 на секунди. Возачот има на располагање 3 режими на возење, а само на струја може да помине 48 километри. За во иднина се споменува и посилна верзија, но засега таа е завиена со велот на мистеријата. Освен маската и предниот дел, за кои во Dodge сметаат дека му даваат помладешки изглед, Hornet скоро од друго не се разликува од Тонале. Различни секако се пакетите опрема кои прават цената да му се движи помеѓу 30 и 40.000 долари. BMW со носталгија се сеќава на салонот на автомобилите во Франкфурт во 1973 година, кога го представи првиот европски автомобил со турбомотор. Најсилен од успешната серија 2002, имаше механичко вбризгување на горивото и од 2 литра работна зафатнина извлекуваше 170 конски сили. Првите верзии имаат 4 степен мануелен менувач кој набргу беше заменет со 5 степен, а сопирачките дискови напред беа само вентилирачки. До 100 км на час забрзуваше за фантастични 7,2 секунди, а добра беше и максималната брзина од 212 км на час. Ваквите перформанси го направија исклучително популарен меѓу тркачите, но нафтената криза спречи да се продава во поголеми бројки и од него беа произведени само 1672 примерока. Во 75 годишната историја на Ферари никогаш немало серијски модел со 4 врати. Во 1980 година основачот на компанијата Енцо Ферари заедно со дизајнерското студио Pininfarina го разви прототипот Pinin, но Енцо не беше задоволен од возните карактеристики. Требаше да поминат речиси 40 години да се одобри каросерија со 4 врати со знакот на Ферари. Тоа се случи во 2018-та, кога тогашниот шеф на Фиат, Серджо Маркионе, го одобри Puro Sangue. Рака на срце, имаше неколку изработки на каросерии со 4 врати во историјата на Маранело, но тие беа специјални и уникатни по нарачка на принцот од Брунеи, базирани врз моделот 456 GT. За волја на вистината, во списокот треба да се додаде и Lancia Tema 832, лимузина која беше задвижувана од моторот на Ферари 328. Puro Sangue или чиста крв значи името на новиот производ кој е првиот официјален и серијски модел со 4 врати на растегнатото конче на хаубата. Ферари не сака Puro Sangue да се свати како спортско корисно возило и покрај 18,5 см растојанието од тлото и го гледа како поспортски позициониран од, например, Lamborghini Urus. Тоа го потенцира со изразито необични форми и детали. Задниот дел е краток и динамичен, лаковите на тркалата се јасно одвоени од останатиот дел од каросеријата, а многуте аеродинамични карактеристики на каросеријата се впечатени.
поистрапливи. Јагленародниот покрив значително ја намалува тежината и центарот на гравитација. Нема да има кука за приколка или заштита на подвозието, но ќе има додатоци за носење велосипеди. Задните седишта може да се преклопат, а багажникот собира скромни 473 литри. Изработката на интериерот, како што се очекува, од Ферари е одлична. Има површини изработени од јагленародни влакна и се користи алкантарата и бокс кожата наместо градизамени. Ферари нагласува дека воланот, педалите и седиштата се идентични со спортските модели, а воланот практично е истиот од SF90 со се големите лопатки за менување на преносите. Освен добро познатото ротирачко копче Манетино за менување на модусите на возење, повеќето прекинувачи се сензори на допир со пијано финиш. Мерачот на вртежите е во центарот на инструментаблата, а прекинувачите на централната конзола имаат дизајн како и останатите модели од куќата. Puro Sangue јасно кажува дека во внатрешноста ќе се чувствувате како и во било кое Ферари. За вистинските влюбеници во растегнатото конче, сите овие податоци се второстепени. За нив најважно нешто е срцето. Во ова време, големо изненадување е следењето на корените. Тука не се користи ниту намалување на кубатурата, ниту хибрид, ниту турбо. Има атмосферски V12 мотор кој за оваа пригода е редизајниран. Зафатнината е 6,5 литри, брегастите оски се независни, а колекторот за воздух и просторот за довод се ревидирани. Така испорачува извонредни 725 конски сили при 7750 вртежи во минута, додека максималниот вртежен момент од 716 Нм е достапен при 6250 вртежи во минута. Сепак 80% од максималниот вртежен момент на располагање при ниски 2100 вртежи во минута. Целта беше да се добие возило со брутални V12 перформанси, но да се однесува цивилизирано. Сепак ова е Ферари, па спринтот од стоење до 100 км на час трае само 3,3 секунди, а 7 секунди подоцна веќе се достига 200 км на час. Крајната брзина ја надминува границата од 300 км на час. 8-степениот менувач со двојна спојка е дизајниран да има 7 кратки преноси и долга 8 брзина за автопат. Што се однесува до возните својства, не се остава простор за сомнежи. Распределбата на тежината е идеална во однос 49 спрема 51, векторирање на вртежниот момент на предните тркала, управувањето и погонот на сите тркала обезбедуваат совршена тракција. Каросеријата може да се спушти за 10 мм. Сервомотори се наоѓаат на подпорите на пружините, а системот е развиен од добавувачот Multimatic. Ферари дава големо значење на фактот дека Puro Sangue не ја засенува програмата за класични спортски автомобили. Поради оваа причина и за одржување на ексклузивноста, таа е строго ограничена на 20% од вкупното производство на возила во Маранело. Редовните клиенти веќе добија можност однапред да го нарачаат својот Ферари Puro Sangue, а интересот далеку ги надмина очекувањата. Ферари дава големо значење на фактот дека Puro Sangue не ја засенува програмата за класични спортски автомобили. Поради оваа причина и за одржување на ексклузивноста, таа е строго ограничена на 20% од вкупното производство на возила во Маранело. Можете веќе да го нарачате за нешто помалку од 400.000 евра без давачки. Тоа беше се што подготвивме во денешното издание на Автомагазин. Следете не на нашата веб страница, а до следната сабота останете во добро расположение. До гледање.